10-годишниот Лукијан Тенев е иднината на македонскиот шах и топот на штипската шаховска иднина. Талентиран шахист и љубител на спортот, Лукијан со својот талент, дисциплина и труд покажува дека шахот кој за многумина е предизвик. За младиот Лукијан е повик, втора природа, а не само цел. Кој те научи да играш шах? Најпрво мојот дедо ме научи како да играм шах. И така сега поеќе играм. За оние што не знаат, кои се правилата на шахот и кои се фигурите? Фигурите се кралот, дамата, ловецот, коњот, топот и пешаците. Има лодоци. Ловеците одат вака. Исто топовите вака. Крал оде по едно. Вака. А дамата може секако да оде. Дали за тебе шахот е забавна игра или предизвик надпревар? И тоа. И предизвик е забавно шахот. Може да има интересни позиции каде што има тактики или слично. Што тренираш освен шах и дали те интересираат спортските активности? Јас тренирам фудбал и те ме интересира, гледам ги сите спортови и така. Колку често тренираш во неделата и дали ти е заморно што тренираш понеколку пати во неделата и тоа неколку спортови, шах и фудбал? Не ми е заморно, а те не интересно. Фудбалот е интересен спорт, исто така и шахот е доволно интересен. Што значи тренинг во шах? Тренинг во шах значи учење на теорија, пред се прво отварање, а во понатамошните фази треба средишници и завршници. Шахот се дели во 3 фази: отварање, средишница и завршница. Пошто Лукијан е различен од другите таленти кои досега тренирале шах? По многу нешто. Прво, многу повеќе има интерес за шахот, многу по-голем резон има во шаховската игра и е целокупно ангажиран, иако тој има и други обврски, ама ангажирање, посветење на шахот да го учи и преку интернет, и со тренери, и преку надпревари. Дали знаењето во шах е исто како и да ги знаеш напамет сите можни движења и потези однапред? Делумно во отварањето обично се знаат теориите, а во средишницата и во завршницата нема толку многу теорија што да се учи. Што и дали имаш научено нешто од шахот и фудбалот кое го употребуваш во секојдневието? Шахот и фудбалот се многу слични, исто така во животот можеш да ги употребиш. Шахот е многу добар развој за мозокот, а фудбалот е добро да тренираш нешто, да трчаш, да излезеш од дом. Што ти е поинтересно, фудбал или шах? И тоа ми е интересно. И тоа. Дали ти е шахот повик и нешто што ќе го правиш понатаму? Сакам да го правам понатака шахот, да го тренирам, да го изучувам. На кои надпревари имаш учествувано досега и кои награди ги имаш освоено? Имам учествувано во 2 турнира во Штип за основци, таму имам освоено прво место и на 2 турнира, а други турнира имам учествувано во Струмица, Скопје и други градови. Што би сакал да постигнеш? Да си светски шампион во шах или светски шампион во фудбал? Шах, бидејќи индивидуален спорт и покажува колку сум добар на нешто, а со фудбал е тимски спорт и не мора да значи дека ти си најдобар играч. Што од Лукијан со ваков талент и правилен развој може да очекува штипскиот и македонскиот шах? Тоа е перспектива малку неизвестна, малку е да кажам, подалечна, но сепак ние треба да му пружиме на Лукијан максимално услови да се развие и да добие ентузијазмо да го зацврсне, не да вика меѓу фудбалот и шахот, туку да вика само шахот. На мене тоа ми се биндисува, мислам, и тугајта ќе може, бидејќи сепак ние 2 работи не можеме да споиме да биде врвно достигнување во спортот. Тоа е тешка работа.
Лукијан во неговите 10 години живот покажува зрелост и талент кои се на ниво далеку од неговата возраст. Неговиот поглед кон светот, разбирањето на животот, љубовта према дисциплината и талентот во шахот се основи кои гарантираат дека иднината негова ќе блеска. Успесите уште на 10 години и секојдневниот труд за Штип и Македонија се индикатор за светлата иднина која кај младите ретко се гледа, а Лукијан е талент во животот во секоја смисла на зборот. Штипскиот шах е во рацете на најголемиот шаховски талент кој Штип го има родено. А судбината на Лукијан е да биде топот на македонската шаховска сцена и пошироко.